Начинът, мисля, дека и генерално во сите сфери на професионално здружување на КНС во интелектуалните услуги, нишката која проявила последните години е тоа државата да е таа која ги формира овие професионални здруженија, што за мене не е логичен, да кажам, пат логичен, бидејќи ова се професии кои треба се саморегулирачки. И во секој случај, и да ја даде иницијалната каписла закона, тоа треба да е либерален пазар во кој имате слободен пазар кој има повеќе еве коморни здружения преку кои ќе може да се здружуваат не само вештаците и другите интелектуални услуги кои се слични или по нивна суштина. А така да не е проблем тоа што по закон е дадено во случајот по закон е дадена таа ингеренција на министерството, туку начинот на кој тоа го спроведува во една нетранспарентна постапка и без соодветни критериуми и повик до јавноста. Не би сакал да влегувам во домена спекулации, но во најмала рака е чудно тоа што еве баш сега колку сме пред избори, не знам, помалку од месец пред избори. Баш сега дојде до ова, иако законското решение, па да не претерам, може би не цела година, ама скоро година старо. И имаше и пробиени рокови и така натака, што требаше некои работи да се спроведат и предходно, не се спроведува и се чекаше до сега, па сега се некако работава се забрзам. Во најмала рака ми е чудно, иако не би сакал сега да не мислиме на најлошото сега.